Секој од вас е прекрасен Божји дар за вашето семејство, како и за целиот свет. Секогаш присетувајте се на тоа, особено кога студените ветришта насомнежат и обесхрабрувањето ќе се надвиснат над вашиот живот. Не се плашете од никого и од ништо кога станува збор за тоа како да го живеете својот живот. Следете ги вашите надежи и соништа без разлика на тоа колку тешки им се чинат на другите. Премногу луѓе на овој свет не го прават тоа што го сакаат или што би требало да го прават, плашејки се што би помислиле другите. Избегнувајте ги оние песимисти со огорчена душа, која ќе ги ислушаат вашите соништа, почнуваат да се сомневаат. Следете ги вашите соништа. Направете го тоа. Најлошото нешто во животот е да погледнете наназад и да се покаете за нешто што не сте го направиле. Ризикувајте, правете грешки. Секој новој свет е само обична личност. Некои луѓе може би носат отмени шапки или имат големи титули или привремено поседуваат моќ и сакаат да мислат дека се нешто над другите. Не им верувајте. И тие ги имат истите сомнежи, стравови и надежи. Секогаш доведувајте ги авторитетите под прашање, но бидете мудри и внимавајте на кој начин го правите тоа. Направете листа на сите нешта кои што сакате да ги направите во животот. Да патувате на некои места, да научите некаква вештина, да совладате некој јазик, да запознаете некој посебен. Не кажувајте ќе го направам тоа утре или следниот месец или следната година. Тоа е најсигурниот начин да доживеете неуспех во нешто. Нема никакво утре и нема друго вистинско време да се почне нешто освен точно сега. Бидете милозливи и помагајте им на другите луѓе, особено на слабите, оние кои стравуваат, а посебно на децата. Секој од нив носи некаква особена тага и потребно им е нашето сочувство. Не приклучувајте се во ниједна воена или било каква друга организација која ќе ве обучува да убивате. Сите војни се започнуваат од стари луѓе кои ќе ги присилат или заблудат младите да се мразат и убиваат едни со други. Старите ќе преживеат, бидејќи тие војната ја започнуваат со пенкало и хартија и на ист начин ја завршуваат, а толку многу добри и невини луѓе ќе умрат. Ако војните се толку добри и благородни, зошто тогаш самите тие водачи кои ги започнуваат не застанат во првите редови? Читајте книги колку повеќе можете. Тие се прекрасен извор на задоволство, мудрост и инспирација. На нив не им се потребни ни батерии, ни врски и можете секаде да ги понесете. Бидете љубители на вистината. Патувајте, секогаш, но особено додека сте млади. Не чекајте додека да имате доволно пари. Тоа никогаш не се случува. Земете си го пасошот и уште денес патувајте било каде. Запознајте нови светови, нови луѓе, нови култури. Одберете ја вашата работа или професија затоа што ја сакате да ја работите. Се разбира, ќе има некои потешкоти, но работата мора да представува задоволство. Пазете се од прифаќањето на некоја работа само заради парите. Тоа ќе ви ја осакати душата. Не викајте. Тоа не вродува со плод и ве повредува и вас и другите. Секогаш кога сум се развикал, сум доживеал неуспех. Секогаш ветувајте им на децата.
Не кажувајте, ќе видиме кога мислите не. Децата ја очекуваат вистината. Дајте им ја со љубов и љубезност. Никогаш на никого не кажувајте дека го сакате, ако не го чувствувате тоа. Живејте во хармонија со природата. Излегувајте надвор, во шума, на планина, на море, било каде. Тоа е од големо значење за вашата душа. Гушкајте ги луѓето кои ги сакате. Кажувајте им колку ви значат. Не чекајте да биде предоцна. Бидете благодарни. Секој изминат ден нема да се врати. Живејте го секој ден најубаво што можете.